Еј, Блашке, вчера со Стојан правиме муабет да отварамо бизнис. А, ти ли да отвориш бизнис? Па тој одма ќе пропадне. Маме му, одма кълнеш и кобеш, не даваш човек да ти каже идеја. Слушај сега. Ќе отворимо куде Стојана, там де се криле Прва светска војна, там дедо му у тој казаницата шо бил. Е, там ќе отворимо продавница и ќе продавамо за почеток телевизори и веш машини, машини за прање. Е, тој за почеток, бе, ево. Слушај сега. Ајде, Блажа, да чујем. Телевизори ќе ги наместамо како панели, ќе ги уклучамо со компјутер и те ќе покажуваат сликите, бројките, букви, да виде народ дека работе, дека продавамо убава роба, дека не е фалш. А у веш машини ќе туремо топчиња и ќе ги пуштамо. И они ќе вртат. Ќе вртат, ќе тропат, ќе виде они дека работат, те, ќе биде добро. Е, па. И да виде дека се работи. Е, ондак ќе продадеме една машина, две, некој телевизор, некој ќе дојде, ќе купе. Е, после тој ќе ставимо, у топчињата ќе туремо бројки, како лото. Ама нема да биде лото, не смеемо лото. Али ќе туремо бројки и ќе ги пуштамо да се вртат. И сак, ја и Стојан ќе даемо по една илјадарка, и ако сакаш ти да погодуваш топчиња, ќе даеш 50 динара. И ако погодиш, добиваш двојна добивка. Нема тука лажање лево-десно. Како биде, така. И сега, ако не погоде, тие 50 динари од куд нас. Е, сега, ја рачуна, како ја шо рачуна, од тие 50 динара, ако не го погодиш топчето, тоа си ги дадел. 10 динара идат за струја, 10 динари идат за машината и за телевизорот, нели, машина вртела, телевизор покажувал. И со Стојан ќе ги поделимо по 15 динара, тој се 30 динара. Таман. Е, сега. Значи, тој све за помалце од половин минута. Ајде, половин минута. Е, сега. 15 динара, половин минута. Една минута, 30 динара. 60 минути пута 30, тоа ти се илјада и колку? И 800 динара. Е, така. Е. Тие 1800 динара по 6 сати, тоа ти се, ја рачуна, 10 и 800. Е, пари, уп, труп. Има да мешаш, Блашке. Ето. Доста за денеска дневница. Шо викаш ти? А зашо 6 сати, нели 8? Сите работат по 8. Значи, 6 сата ќе работимо, 2 сата ќе идат по пола сат тамо да има нешто, да се падне нешто, да не се загуби интерес. Ева, ние смо у бизнис, мора да дадеш да земеш, нели? Не може све у наше дупе, нешто мора и да се даде. И после ќе почнемо да продавамо и пиво, али исклучиво купуемо пластика, а продавамо по чаша. Аха, ја си паса да гај. Строни ми муцката. Дај, Блашке, друга мајца. Море, ќе ти се даде на тебе кога ќе ве фате полиција. По 8 години робија. Има да копате компири под содон по затворите. Има да се тушираш и да спиш со гузица позади ѕид, уз ѕид. Он ќе вртел бизнис. Ја не може да поверувам како може такви глупости да мислиш цел ден. Место да фанеш да сработеш нешто, само гледаш трошок и бега да направиш. Значи, не даваш човек да каже бизнис идеја. Ако тој не бива, и ја имам друга идеја. Бизнис идеја со кози и јариња. Дај да ми, да ти нацртам да видиш каква пирамида ја знам да направам. Бизнис има да цвета, бе. Леле, глава ме заболе, глава ме заболе, шо убаво ме вика. Не се одава за тај бунар без дно, мори. Абе, тај нема иднина, ама ја очи ми слепи од љубов. Се ќе се јавува цел живот. И заболе ми имеот, е. Ох, ох.